Ова е една од двете змии отровници кои кочанчанецот Долчо Јованов ја фатил жива и ја ставил во овој пластичен сад како доказ дека за неполни два дена две отровници од кои првата ја отепал, а биле во непосредна близина на децата кои се играле во паркот во кочанското Белелско Маало. На 2-3 чекора тука гледам, она веќе кај мене у дворот сака да улава. И одма реагирав се на стапче, фанафија, шишето го на брзина на едеф и ја сместив у шишето без да ја повредам и она да ме повреди мене. Претходната директно ја утепав. Добрите познавачи и новија влечо ги коментираат. Тоа е воредно отровна змија, една од најотровните у Македонија. А за несреќа ние у нашиот крај имаме три отровници. Шарката, или пепелянката, оскокот и коштрицата, или како нашите губи во Соговијата ја викат коштерица. Отровот на шарката е изузетно опасен за тоа што ја парализира плочата, односно органите за дишање, но, колку унесреќениот брзо не биде прифатен и не биде и не добие серум, може да дојде и до тровење на крвта, може да дојде и до смрт. Со цел да не се случи најлошото, а тоа е отровница да касне човек, поточно дете, Јованов апелираше до кочанските комуналци подитно да ја искосат тревата во паркот, каде сега испаничените родители најавија дека нема повеќе децата да ги пуштаат да се играат.